Во тек е редовното чистење и целосно ставање во функција на локалните патишта во селските средини на општина Македонска Каменица. Изминатиов период, заради временските неприлики, голем број од локалните патишта, според потребите пред се на жителите во селските средини од разбиен тип, се прочистуваат во повеќе наврати. Градоначалничката на Македонска Каменица Соња Стаменкова денеска изјави дека вкупната должина на исчистени земјени и локални патишта во селските средини изнесува над 160 километри. Планираните активности во село Саса, до Мало Ристовци, Саравско Мало, Аризанци, Мечкаре и Мршавелци целосно се завршени. Прочистувањето на локалните патишта продолжува во село Цера, до Мало Станчовци и Мало Стамболии. Изминатата недела комплетно е завршено со прочистување на селските пристапни патишта во селата Тодоровци, Костиндол, Луковица и Косевица, како и во делот на Стара Каменица и Грчко Маало. Активностите на општина Македонска Каменица околу чистење и одржување на селските пристапни патишта, како редовна пракса, ќе продолжат и во наредниот период. Стаменкова додава дека, за разлика од минатите години, оваа година на критичните ерозивни места се поставуваат и одводни цевки, кои значително треба да го намалат оштетувањето на локалните земјени пристапни патишта во селските средини. Заради специфичноста, пред се рицко-планински релјеф на општина Македонска Каменица и селски средини од разбиен тип, потребата од вакви интервентни активности на терен е постојана, забележува Стаменкова. Изведувач на овие градежни работи е комуналното претпријатие Камена река.